Јас сум Кристијан Марковски, имам 28 години, имам завршено односи со јавност. Ја пред да почнам со прашањето сакам со цело срце да ви ја пуштам мојата среќа што имам у мене за репрезентацијата. И мислам дека ќе направиме еден голем историски успех. Значи, Благодарам ти. Кој фудбалер е најпозитивен во екипата и дали поттикнува за подигнување на атмосферата пред утакмица? Па има доста, сите се позитивни, така да навистина атмосферата е прекрасна. Но еве веќе кога морам некој да издвојам, би го издвоил Алиоски. И колку време ви е потребно да ја склопите една тактика и дали се случило пред утакмица да ја смените тактиката? Па не, не се случило да ја сменам, а за подготовка нормално дека го користам секој момент, затоа што мораме да имаме разни сценарија за време на натпреварот и да се прилагодиме за текот на натпреварот, така да секој момент го користам овој што е пред натпревар за да ја подготвам тактиката. И сега последно мое прашање и да ве ослободиме, ако дадете гол на некој од утакмиците, ние би сакале да ни дадете дрес како подарок. Еве, јас ви ветувам дека првиот гол што македонската фудбалска репрезентација ќе го постигне, играчот што ќе го постигне, дресот од него ќе го имате вие. Навивајте за нас и читајте Лице в лице.